Почитуван градоначалник Сарамандов, почитувани претставници на институциите, почитувани партнери, соработници и медиуми, драги гости. Денеска сме тука за да одбележиме еден значаен момент, почетокот на изградбата на маркетот на Лидл во Гевгелија. Ова е уште една важна инвестиција на Лидл во земјава и дел на нашиот план за долгорочно одржливо присуство на македонскиот пазар. Нашата цел е да градиме продажни објекти кои ќе бидат пространи, светли и пријатни места за купување, но и пријатна работна средина за нашите вработени. Секој нов маркет го проектираме со модерен архитектонски израз, со употреба на еколошки градежни материјали и со посебен и силен фокус на енергетската ефикасност. Продажниот простор во нашите маркети е ориентиран кон потрошувачите, со цел да создадеме едно удобно, функционално и релаксирано искуство при пазарењето. Изградбата на нашите објекти се одвива според највисоки и последни меѓународни професионални стандарди, а во реализација на локални компании и изведувачи. На тој начин инвестицијата добива дополнителна вредност и станува проект кој директно ја поддржува домашната економија. Ние во Лидл веруваме во секоја нова инвестиција и веруваме дека придонесуваме кон поттикнувањето на економската активност и создавање долгорочна вредност за заедницата. Кога Лидл отвара нов маркет, тоа значи креирање на нови работни места, пристап до висококвалитетни производи по секогаш достапни цени за потрошувачите, како и партнерства со домашните компании. Ние активно соработуваме со локалните добавувачи и создаваме можности за пласман на македонските производи, што е значаен придонес кон засилување на домашната економија и развој на локалната заедница. Особено сме горди што денеска можеме да споделиме еден важен податок, а тоа е дека извозот на македонски производи реализиран преку мрежата на Лидл за 2025 година изнесува 15,5 милиони евра, а имајќи во предвид дека ние сѐ уште не сме оперативни на македонскиот пазар. Би сакал да изразам директна благодарност до градоначалник Андон Сарамандов, до општината и до Советот во Гевгелија и до целата општинска администрација за конструктивната соработка и поддршката во изминатиот период. Имаме одлична соработка со институциите на централно и на локално ниво и веруваме дека таа ќе продолжи како таква и во иднина, како што ќе се реализираат и нашите инвестиции, а со цел со заеднички сили да дадеме уште поголем придонес за развојот на економијата и општеството во целина. На крај, благодарност и до нашиот тим и сите наши партнери, поранешни сопственици, партнери во изградбата на објектот, кои што посветено работат на реализација на овој проект. Ќе продолжиме да работиме со уште поголем ентузијазам, за што поскоро да ги отвориме вратите на маркетот во Гевгелија и да им посакаме топло добре дојде на нашите идни потрошувачи гевгеличани. Ви благодарам. Почитувани претставници од компанијата Лидл, почитувани сограѓани, медиуми, како локална самоуправа и нашата отвореност за секој што сака да и има намера да инвестира во Гевгелија, денес вроди со уште една инвестиција. Значи, денес започнува изградбата на маркетот Лидл во Гевгелија, инвестиција која ќе ја зголеми атрактивноста на нашата општина, инвестиција која ќе отвори нови можности за вработување и ќе ја зајакне локалната економија. Општина Гевгелија, како и во претходните случаи, така и сега, најважна заложба е да се даде целосна логистичка поддршка до почетокот на реализацијата на инвестициите. Верувам дека добрата соработка со претставниците од маркетите Лидл ќе продолжи и во иднина, особено што оваа инвестиција отвара нови можности за стопанствениците од Гевгелија од прехрамбениот сектор. На крајот, морам да го изразам моето задоволство што во овие две години, како резултат на нашата заложба и реализираните проекти, во Гевгелија имаме три поголеми инвестиции кои во наредниот период ќе придонесат за подобрување на локалниот економски развој и ќе дадат дополнителен импут на економијата во Гевгелија. Нека ја ирлија новата инвестиција. Отвара нов маркет, тоа значи креирање на нови работни Ви благодариме со обре.